Совршен ден, како во песната на Лурид, со Маја Дојчиновска, која секогаш восхитува со својата смиреност и посветеност во љубовта и грижата кон животните. Маја, колку време си веќе во зоолошката градина? Па, мислам дека сум 9 или 10 години. Веќе до 5 броев негде. После тоа воопшто не ми беше, воопшто не ми е битно. Битно ми е да сум тука, нели, да сум дел од зоолошката. Дали имаше, да кажам, одредени обуки, припреми пред да почнеш да се занимаваш со ова, со кое што се занимаваш денес? Па немав некоја обука, некоја припрема пред да дојдам. Нели, желбата беше пред се да работам во зоолошката градина. Се укажа една прилика, сосема случајно во Весник видов оглас за волонтери во зоолошка градина. Во тој период не работев ништо. Дојдов, се пријавив и тоа беше уствари оглас за волонтери, за едукатори, нели, за водат родендени, да ги забавуваат децата и така натаму. Јас тоа не го сакав, не дека не сакав да работам со деца и такви работи, меѓутоа сакав да бидам дел од зоолошката, значи дел од да работам со животните. Бидејќи немав никакво искуство претходно со работа со животни, некако почнав да работам од кујна. Значи од сам старт, нели, од каде што се припрема храната, почнав да учам што јадат животните, како се хранат, како оди целиот тој процес. Се задржав таму во со храната, нели, припремајќи храната на животните некаде околу скоро година дена. Потоа ми се укажа прилика, се отвори терариумот каде што имаше ситни мајмунчиња. Фалеа луѓе и во тогашната мајмунара, така ја викаме, каде што се чуваат мајмуните. Така да тогашната директорка ми укажа прилика, нели, да се преместам од кујна, да бидам во да ги чувам мајмуните и еден дел од терариумот. И како изгледаат тие први контакти, таа средба со нив? Предпоставам дека и тие треба да ме прифатат. Јас и додека работев во кујната, значи на брзина ќе завршев со колешката Билјана, тогаш работеше таму, исто. Заедно ќе завршевме, гледав што побрзо да се заврши работата со храната, за да можам да прошетам, нели, со колегите кои што работеа кај мајмуни или било каде, да можам, нели, од поблиску да ги дзирнам, да ги запознам животните. И така да не беше одеднаш пристапот со животните. И сега за кои се животни се грижиш во зоолошката градина? Сега моментално се грижам веќе 6-та година, мислам дека е, откако се дојдени морските лавови, јас и колегата мој Драган се грижиме за нив, значи тоа ни они не се, нели, главни животни. Сите ги знаат морските лавови, нивното шоу и така натаму. Имавме една обука во Загреб од 4-5 дена. Да се запознаеме, нели, со начинот на работа, малце е специфичен со морските лавови. Што подразбира кога велиш специфичен начин? Па специфичен бидејќи секојдневно правиме по 3 тренинга дневно со морските лавови. Можеме и да не правиме тренинзи, нели? Едноставно да биде фрли рибата, ќе се најде морскиот лав и толку. Меѓутоа, ние имаме секојдневен директен контакт со морските лавови. Тоа многу значи за нив, пред се за, нели, се наоѓаат во зоолошка градина, затворени се. Контактот со нас многу им значи. Еден вид за нив е забава, за нас е, нели, да се овозможи контактот, да останеме близко до нив, за не дај Боже да треба да се прегледа, нели, не да може да се случи нешто. За нив забава, за нас преглед и за нас забава и уживање. Што е потребно за да бидете успешни во вашата професија? Дали тоа е, да кажам, обуката која што сте ја стекнале со години наназад, љубовта кон животните, психоконституцијата на тие кои што се негователи на тие животни? Знаете како, јас ќе кажам една реченица што ја запамтивме јас и колегата Драган кога бевме во зоолошката градина во Загреб. Од негователите таму, нели, шалејки се со нив, како работите, што работите, како не ви е страв, како ќе течат сите тие, нели, директни контакти со морските лавови. И во една прилика, еден колега од Загреб ни рече, абе, знаете што, сега ќе го кажам на хрватски, зоо луѓи су посебни луѓи. Значи, или го немаш тоа, или го имаш. Значи, или можеш да работиш со животните, или не. Страв никаков нема, воопшто не треба да се размислува на тоа, нели? Но покрај морските лавови знам дека се грижите и за уште неколку животни, така? Да, се грижиме, имаме една група на мајмуни, тоа се макаки мајмуни, една цела фамилија од 5 мајмуна. До нив се наоѓаат и леопардите, така и за нив се грижиме. И веќе скоро година дена се грижам со колегата Војо,
за фламингата. Се надевам и пингвините ќе стигнат брзо и тие ќе ми ги додадат во реона. Бидејќи луѓето имаат добри и лоши денови, претпоставам дека и животните имаат добри и лоши денови, дека се различни карактери, различни табиети. Па да, сите животни се различни, сите животни. Дури сум сретнала и во други зоолошки каде што сум била, пример зборам, пошто највеќе ги работам морските лавови, сите животни се со различен карактер. Не е тоа морски лав, па е секаде исто се работи. Еве сега имаме два морски лава, сосема со различен карактер. Имаме едно мало лудо бебе што е расположено за било што, се му е игра, се му е забавно него. Да, различни карактери. Најпрвин, кога ќе почнеме да работиме со животните, значи нови животни кога имаме, доста време поминуваме наблюдувајќи ги. Значи, им ги гледаме карактеристиките на животните, како се однесуваат, што сакаат, што не икаат. Пробуваме разни работи да правиме со нив, енричмент и ставаме забава некоја цел ден да се занимаваат со нешто, расфрламе сончогледи, кикирики, им правиме разни отцепки со дупчиња внатре, храна, едно друго, да не име досадно, за да бидат да се забавуваат по цел ден. Животните се совршено друштво во кое што тишината не е непријатна. Точно така, да. Дури и нерасположен да станеш, со самото тоа, не знам, има некоја чудна енергија во оваа зоолошка. Мислам дека прагот, кога ќе го поминам на зоолошката градина, кога ќе влезам внатре, буквално заборавам на проблеми, нели, секој, поготово во ова време ги има. Се заборава на се, кога ги видиш сите животни како со нетрпение, те очекуваат, не поздравуваат буквално кога не видат кога влегуваме. Не знам, нема лош ден. Имате некој специфичен поздрав? Па имаме, да, со морските лавови, например, надоле кога одиме на кај собата, во која што се пресоблекувам, морскиот лав кога ме примети, мислам дека и знаат во колку саат веќе доаѓаме, скока од водата, те поздравува и те прати со поглед додека може. Леопардите исто, како проаѓам, така те гледат, аха, добро, еве ја дојде. За мајмуните веќе муавет не правам. Они се со сите глупости што можеш да ги направат, да те поздрават. Најинтересен ни од групата на макаките што ги чуваме мајмуни, мајмунот Мики, кој што обавезно со бакнежи не дочекува и не испраќа. Со почетокот на пандемијата со COVID-19 имаш одреден период за време на карантинот, кога и зоолошката градина беше затворена. Што е нешто тогаш забележавте кај животните? Дали им недостасуваше присуството на посетителите? Да, зоолошката беше затворена во тој период, меѓутоа ние си одевме нормално на работа, со исклучок на неколку колеги, кои што стварно нели, има обврски, деца и така натаму, кои што не може да доаѓаат. Воопшто не ни беше тешко, напротив, нели? За нас некако негователите се одвиваше немногу различно тој период. Истата работа ја имавме, ние имаме секојдневно. Дали е затворена зоолошката или не, ние доаѓаме на работа, ги храниме животните, ги правиме сите тие тренинзи, значи за нас е исто. Дали има посетители или не. Им беше чудно во прво време, меѓутоа мислам дека и на животните им дојде убаво, значи малце да одморат од посетители, бидејќи стварно во последниве години зоолошката е многу посетена. И им дојде некако убаво. Кога се гужвите и кога има народ, знаат малце подалеку од ограда да седат, да лежат животните, затоа што има и несовесни луѓе што доаѓаат, што ги закачаат, доволно е што им викаат, за мислејќи дека ќе ги нели мотивираат да мрдне или да направи нешто, тоа не можам никако да го сватам. Кога им се дере некој од посетителите на животното, кога ќе прашам зошто да стане или да мрдне, викам зошто, што треба да игра, да пее нешто, викам не сте во циркус, зоолошка е, треба да се гледаат и да уживате, нели, гледајќи ги животните. И да, значи приметив дека доаѓаат до ограда, заинтересирани беа за оние делови што се блиску до ограда, кои што ги избегнуваат, нели, рековме кога се гужвите, беа малце поспокојни, меѓутоа им фалеше. Имаше во тој период се градеа неколку објекти низ зоолошка и на работниците знаеа да им се израдуваат, нели, почна да им фали друштво. Да, друштво, почна да им фалат посетители, нормално ние културните. Протоколи. Некако самите си се штитиме ние, знаете како работиме со животни и пред пандемијата
Значи имаме средства за хигиена и нормално после секое нели хранење, пипкање, работање, ние бевме и пред тоа нели со исушени раце, отшто настап ги миеме. Тој круг на луѓе сме, тој круг на вработени сме, си се пазевме нели најодговорно, бидејќи знаевме дека не дај Боже еден или двајца да се разболат, ќе нема кој да ги нели да ги чува животните. Бидејќи секој од нас што работи на одреден район со одредени животни е многу битен пред се за животните и не знам, не може на пример некој од надвор да дојде што се разбира во компјутери па да укуца нешто да направи. Кај нас е малце специфично. Се пазевме малку повеќе. Ја мислам дека пандемијаве и меркиве и рестрикциите највеќе влијае на младата популација, која што е буквално според мене распуштена, нели, и живее по некои нели нови модерни стандарди кои што и не се добри. Така. Порано не беше така, нели, се знаеше кога се седи дома, не се искачаше секоја вечер, нели. Да. И така натаму, мислам дека ги имаат изгубено оние вредности домашни, нели, со тоа што се искача секоја вечер, што мора се групираат, незамисливо е за нив, нели, да не излезат, да не се видат, да седат дома, да гледаат телевизија, да гледаат филм и така натаму. Има и добри работи во мерките и во целава оваа ситуација. Секое време не е време си носи добри и лоши страни. Но што беше добро во времето кога да кажеме имавме одредени рестрикции, кога седевме дома за време на карантинот. На пример во седењето дома и во такви работи секој може да си најде нели нешто, некоја поента, некоја да си заврши работа, да се врати, да нели се сеќаваме дома сме, нема искачање, нема каде, ништо не работи. Нели ќе се свртиме кон семејството, кон дружби. Јас децава на пример ми беа дома, се утепавме од играње карти, табла и не знам што за кое што немавме време нели пред тоа. Јас на работа, тие на работа и така така. Претпоставам да. И добри страни во тоа. Апсолутно претпоставам дека тоа се периоди кога човек би требало да ги искористи на еден сосема поинаков и креативен начин. Така е, може да се искористат, меѓутоа треба и да ни влезат во навика и да ни останат. Значи и да заврши целава криза и пандемијава, значи да си останат тие добри навики што ќе ги стекнеме нели со пандемијата. Различни видови на професии, меѓутоа вашата професија е од тој тип кој што имате претпоставувам можност да бидете почесто во оваа тишина сами со себе, што другите можеби го немаат во другите професии. Така е. Сега не би ја сменила за ништо, за никакви пари, за ништо оваа професија. На вистина има еден мир, едно спокојство овде каде се работи, поготово во последниве години. Значи, буквално сами си доаѓаме на работа, сами си организираме работата, значи без никакви притисоци, ни типа нели некој треба да ни каже што да работиме, ние најдобро си ја знаеме работата. Никој не ти стои над глава, немаме рокови никакви. Мислам дека е една од најнестресните, најрелаксираните работи. И претпоставам функционирате како семејство на некој начин. Да, функционираме како семејство. Во Зложката градина сам не се работи. Пред се, значи на самото работно место кај што сум ја морам да имам еден или најмалку двајца колеги. Меѓутоа има доста крупни работи што се работат во Зложката градина. Па се собираме, си помагаме еден на друг и така натаму. Баш сме како една фамилија тука. Како изгледа еден совршен ден за Маја Дојчиновска? Па 99% од деновите овде во Зложката градина ми се совршени. Така да, скоро секој ден ми е совршен. Ви благодарам. Ви благодарам и јас.